JP Morgan повторно го насочи вниманието кон биткоин. Според најновите податоци, банката го зголемила својот удел во биткоин ETF на BlackRock за околу 64%. Тоа значи дека сега држат повеќе од 5,2 милиони акции вредни над 340 милиони долари. Со други зборови, една од најголемите банки во светот станува сѐ поизложена на биткоин, но преку регулиран и безбеден начин, преку ETF. Интересно е што овој потег доаѓа токму кога пазарот на спот биткоин ETF повторно бележи прилив од над 240 милиони долари по шест дена падови. Изгледа дека институциите повторно се активираат. Прашањето е дали ова може да биде знак за нов бран интерес кон биткоин. Многу аналитичари веруваат дека да, бидејќи институциите обично влегуваат со подолгорочна стратегија, не за краткорочни вложувања. Сепак треба да се има на ум дека и покрај растечкиот интерес, пазарот и понатаму е нестабилен. На кратко, потегот на JP Morgan е уште еден сигнал дека биткоин полека, но сигурно станува дел од традиционалните финансии.